почитуван председател на владата господине Ковачевски, шум и респектувар за венскриот министр и павар за три груби, тандеруар колег министра, почитувани колеги министри, дами и господа. Денеска, пред да тргнам за во Новаци, во мојот кабинет добив еден подарок, ова маичка, што е символика на обновливи извори за енергија. Символика на сонце, символика на ветер и секако символика и на вода. Тоа што го кажа премиерот, тоа се факти кои никој не може да ги оспори. Значи, до 2016 година во нашата држава, држава на сонцето, држава кој во своето знаме го носи сонцето, имаше инсталиран капацитет не повеќе од 17 мегавати, значи за производство на електрична енергија од сонце. Денес како го зборуваме, зборуваме за инсталиран капацитет од точно 393,6 мегавати, кои денеска произведуваат електрична енергија и се целосно, значи, во преносна или пак во дистрибутивна мрежа. За 393 мегавати, кои годишно произведуваат над 610 гигавати часови, што е да покриеш потреба на 198.000 семејства во нашата држава. Но не е само тоа. Моментално во Регулаторната комисија за енергетика има дадени одредени лиценци за до крајот на годината капацитетот инсталиран во Северна Македонија ќе надмине 550 мегавати само во делот на фотонапонските централи. А што значи ова? Ова значи дека овај капацитет ќе покрие над 270.000 семејства во нашата држава во делот на снабдувањето со електрична енергија годишно. Ако имаме во предвид дека доматинства кои се приклучени во дистрибутивната мрежа има околу 700.000 во нашата држава, само во рок од 2 години, тоа што го кажа и председателот на владата, ние само од соларната енергија ги покриваме потребите на речиси повеќе од 30% на сите наши доматинства. И нема да застанеме тука, заедно со USAID, заедно со амбасадата на Обединетото кралство, со ЕБОР, веќе сме при крај со подготовка на воведување на нови технологии, на нови можности, се со цел овие фотонапонски централи да можат да работат и да произведуваат уште повеќе електрична енергија во нашата држава. При крај е носењето на правилникот за воведување на батерии во нашата држава, што ќе направи да нашата држава во регионот да биде лидер во делот на снабдувањето со електрична енергија од обновливите извори за енергија. May Energy, како компанија, моментално, и мислам уште долго време, ќе биде најголемиот капацитет во Западен Балкан. 55 мегавати со дополнителни 20 кои ќе почнат со изградба во текот на наредната година, значи ќе биде најголемата инвестиција која се случува во Западен Балкан во делот на фотонапонските централи. Но нема да застанеме тука, ние веќе сме во тек на издавање одобрение и за други инвеститори, и домашни, и странски инвеститори, што ќе го направиме да биде стратегијата за развој на енергетиката потполно реализирана во делот на обновливи извори за енергија. Го гледам Виктор, а не е тука Исмаел, со кого заедно сме работиле во дел на регулативата. Тука е, да. И никој не веруваше, и повеќето беа скептични кога ја усвоевме стратегијата за развој на енергетиката до 2040 година. Таму е предвидено во нашата држава да се градат не повеќе од 1500 мегавати од фотонапонски централи. До крајот на оваа година ќе надминеме 50% во рок од само 2 години.
а пред нас имаме повеќе од 16 години за кои треба другите 50% да бидат изградени. Затоа, тоа што го добивме како мандатно писмо од страна на председателот на владата, од владата во целина, од коалицијата која води државата, Министерството за економија, Регулаторната комисија за енергетика, ЕСМ, МЕПСО, нешто само што ја исполниле, но и ги надминеле бројките кои беа таму предвидени. Затоа, освен влијанието позитивно во животна средина, ќе креира нови работни места, нашите инженери ќе имат добри плати во државата, а воедно нашата држава нема веќе да биде зависна во делот на снабдувањето со електрична енергија. Ние сме место и членка на НАТО и ние самостојно ќе произведуваме не само за потребите на нашата држава, но и за потребите на целиот регион. Имаше многу скептични луѓе и во тоа дека во нашата држава не може да се спроведе зелена агенда. Некои и се и смеја која беше промовирана зелената агенда. Денеска зборуваме за над 50% на соларна енергија од тоа што е предвидено да се реализира до 2040 година. Овие се конкретни резултати и би сакал уште еднаш честитки до инвеститорите, да ја користам приликата да повикам уште повеќе инвеститори за да инвестират во нашата држава, а секако благодарност до целиот тим кој беспрекорно работел за цело ова да се реализира во Северна Македонија. Ви благодарам многу.